Министерството за земјоделство повторно ги извиси тутунарите. Тоа преку писмено известување и официјално се прогласи за ненадлежно да интервенира во коригирањето на годинашните откупни цени по класи. Според добијаниот одговор, Министерството за земјоделство не чувствува никаква вина, а нема ниту желба да разговара со откупувачите за покачување на цените на тутунот. Единствена нивна обврска била исплатата на субвенциите, при тоа заборавајки дека тие субвенции ги изеде инфлацијата и дека мора да има нивно коригирање. А го изоставија и фактот што тутунарите и сточарите се исклучени и од мерката зелена нафта, најверојатно мислејки дека тракторите на овие земјоделци работат на соларна енергија. Стои во реакцијата на 4 новоформирани тутунски здруженија. Според одговорот од Министерството за земјоделство, единствениот надлежен субјект за преговори со откупувачите бил Сојузот на земјоделски здруженија, односно неговиот председател Менде Стомнаровски. Ова пак дополнително ги разлути тутунарите, бидејќи тие не го признаваат легитимитетот на Стомнаровски, за кого сметаат дека бил продолжена рака на власта во злоупотребите на тутунарската мака и труд. Ако го имаме факто, кои луѓе моментално го водат Сојузот? Како е Сојузот земен? Преку ноќ? Какви не проблематики се направени во тој Сојуз? Наставно мислиме дека Сојузот е во спрега со државата. Од една страна не штити нас, не штити во наводници, од друга страна ги штити откупувачите. Така да тоа што треба секој производител да се договара со откупувачите која цена, каква цена е, тоа е по наше видување едноставно замајување на народот, замајување на тутунарите. Револтирани и гневни на ваквиот индолентен однос на Министерството за земјоделство, тутунарите прашуваат тогаш зошто постоела оваа институција, ако не за да ги решава реалните проблеми на земјоделците. Според нив, токму тоа префрлање на одговорноста, владината незаинтересираност, но и партизираниот сојуз тотално го урнисале македонското земјоделство, па Македонија стигнала дури и да нема доволно храна. Инаку, тутунарите бараа владата и ресорниот министер Николовски да не се изземаат од утврдувањето на производните и откупните цени на земјоделските производи, бидејќи тоа било нивна обврска. Тие јавно го повикаа министерот да испрати барање до Институтот за тутун во Прилеп или до Земјоделскиот факултет во Скопје, каде агроекономисти ќе ги утврдат реалните трошоци за производство на килограм тутун, па таа цена, зголемена за 30%, да биде основа за утврдување на годинашната просечна откупна цена.